географија, информатика и други стручни предмети во Средното општинско училиште Коста Сусинов во Радовиш. Пред наминатиот буџет, кога земав збор врз основа на амандманите кои што беа поднесени од колегата Сали, не зборев само тогаш за соживотот што го имаме ние со нашите сограѓани, зборував дека, еве и јас и тврдам дека тие не се дискриминирани под ниту еден основ, туку тогаш спомнав една реченица која што беше вака: треба системски да се работи на едукација за да имаме високо квалитетни и стручни кадри. Зошто го реков тоа? Тоа го кажав тогаш бидејќи уште тогаш во АВРМ се потврди дека во Радовиш недостасуваат наставници по оделенска настава на турски јазик, а камоли наставници по предметна настава како што ви е наведено во амандманот. Значи, исто така, предмалце, кога ги образлагавте другите амандмани, и вие се согласивте и го потврдивте одговорот од АВРМ Радовиш, каде што вели дека на територијата на општина Радовиш и општина Конче не постои невработено лице кое може да биде ангажирано како наставник по било кој предмет во училиштето и при било кој објавен оглас се нема пријавено лице од турска националност за работно место наставник или пак има пристигнато било каква представка по однос на истите објавени огласи. Исто така би сакала да го наведам и фактот од Средното општинско училиште дека пред неколку години имаше вработено двајца наставници, конкретно по географија и физичко, мислам дека беше, да не погрешам само тука точно која предметна настава беше. Самите тие си дадоа оставка и премина во Основното општинско училиште, каде што има значително поголем број на турски паралелки поради неполн фонд на часови. Благодарам.